Vorám, que na konferencija da ne predsedatelja i na parlamenti organizirana od Soveta na Evropa po povod odbeležuvanje 17 godišnjina na formiranje na Sovetot. Od včera prestojuvame vo Strasburg za učestvo vo конференцијата, а во текот на вчерашниот ден при пристигнувањето имав можност по покана на европратениците да престојам и во Европскиот парламент, при што реализиравме соодветни средби со новиот известувач за Република Северна Македонија, господинот Илхам Кјучук од Бугарија, пратеник, и пратеникот известител во Сенка, господјата Тања Фајон. По нивен предлог учествував и на дебатата на седницата на парламентот на Европската унија, на која што на точка на дневен ред беше дебатата околу резолуцијата за Република Северна Македонија и Албанија по повод одлуката за неотварање предпристапни преговори со Република Северна Македонија и Албанија. На дебатата огромно мнозинство пратеници од парламентот ја поддржува напорите за отварање на предпристапните преговори и оценија дека одлуката на председателот Макрон за ставање вето на одлуката за отварање предпристапни преговори е историска грешка и дека останува обврска на европските институции таа грешка во најкраток можен рок во идно време да ја променат и да ја исправат и со тоа да обезбедат можности и предуслови за да може да се отворат предпристапните преговори со Република Северна Македонија и Албанија. Во текот на препладнево денес, покрај другото, во Европарламентот оствари средба и со председателот на Комисијата за надворешна политика на Европарламентот, господинот МакАлистер, и со председателот на Европарламентот, господинот Сасоли, кои што исто така потврдија дека одлуката за неотварање предпристапни преговори е огромна грешка и штета за самата Европска Унија, и констатација обште дека Република Северна Македонија и Република Албанија ги имаат исполнето своите обврски кои што беа нотирани претходните извештаи за прогресот на земјиве и останува обврска на Европската Унија да исполни делот од нивната обврска во однос на отварањето на предпристапните преговори. Во текот на денешниот ден, како што кажав, ќе имам обраќање, значи во конференцијата, на конференцијата при одбележување 70 годишнината од основање на Советот на Европа, на иста тема, значи нашиот заеднички европски дом, следниве 70 години.